Овој проект владата го реализира во соработка со UNDP. Тој е навистина многу квалитетен, за што сведочат постигнатите резултати во изминатиот период, а кои што говорат дека досега над 7000 бизниси се започнати како резултат на овој вид на државна поддршка и ние очекуваме овој тренд на позитивни ефекти да продолжи понатаму. Со огласите кои што се реализирани оваа година, може да информираме дека во наредните неколку денови Агенцијата за вработување ќе објави финалната листа на добитници на средства кои што се неповратни во висина од 3000 евра за лицата кои што конкурираа на огласот кој што беше реализиран на почетокот на годината, а веднаш потоа, во текот на следната недела, ќе се пристапи кон потпишување на договорите, пошто овие лица ќе можат да започнат со операционализација на нивните бизнис планови. И тоа навистина претставува добар момент за Република Македонија, се отвараат над 500 нови бизниси, што значи најмалку 500 нови вработувања, а можеби и повеќе, затоа што во некои од бизнисите имаме апликации за поголем број на вработувања, што секако е добро за лицата кои што ќе го започнат бизнисот, за нивните семејства, а ќе има позитивно влијание и за општите економски текови во нашата земја.